Зголемен број пожари регистрира територијата против пожарна единица на Кочани годинава во споредба со истиот период ланската година. Опасноста од појава на пожари значително е зголемена во текот на летниот период. Затоа, од единицата со апел за поголемо внимание, посебно до земјоделците кои ги палат своите страништа. Територијалната противпожарна единица досега има регистрирано 123 интервенции, што значи дека имаме зголемување на бројот на интервенции во однос на минатата година во овој период. Што се однесе до пожарите на отворен простор, оваа година имаме регистрирано досега 39 интервенции. Најголемиот број значи се работи за пожарување на страништа на сува вегетација. Затоа и овој период, имајќи го предвид дека навлегуваме во летната сезона и во период кога започнуваат жетвените работи, на житариците би сакал да апелирам еве до земјоделците внимателност при спроведувањето на овие земјоделски активности и секој да укажеме дека забрането палењето на старништата по завршување на жетвените работи. Иако годинава се намалени пожарите во Рицко-планинскиот терен на Осоговијата, сепак во два пожари е уништена борова и дабова шума на површина од 40 хектари, додава Арсов. Бидејќи Кочанската територијална противпожарна единица ги покрива и општините Зрновци и Чешиново Облешево, Арсов рече дека најголем број пожари, околу 60, се регистрирани во општина Чешиново Облешево, додека во општина Зрновци бројот на пожарите е намален и за овој период од годината изнесува само 10. Кочанската територијална противпожарна единица заедно со полициската станица Кочани и Министерството за земјоделство подрачна единица деновиве се активни на терен и остваруваат средби со жителите од местните заедници во полскиот и рицко-планинскиот дел на регионот, каде што разговараат за последиците од пожарите и штетите кои се предизвикуваат.